Љубовта, традицијата, потомството се трите вредности кои можат да бидат гаранција за еден успешен и долговечен брак. Материјалната состојба ниту била, ниту ќе биде услов за квалитетно функционирање на едно семејство. Таа е формулата која цели пет децении ја практикуваат и пензионерите Борис и Стојанка Лазарови од Виница. Во брак стапили 1964 година, а деновиве со свечен ручек со најблиските и кумовите си организираа така наречена златна свадба. Неизвестноста од стартот на осмата деценија ги поттикнува убавите моменти да ги споделат и со нас. Раскажувајќи за детството и младоста, низ разговор ја посочија и формулата за успехот на нивниот брак. Па најважно е толеранцијата, разбирање и погодија, а пред се е важно потомство. Так. Без потомство животот нема да е интересен, нели? Ево да чекаваме, синови двајца, снаи две, внуки три. Јас сум космополит, така речено. Имам шетано доста, ме рак за шетање. Југославија ми беше мала и многу убава. Па критично не, иначе нормално. А не готов ручек, понекогаш не на време ручек. Так. И ќе испаднеме, нема да испаднеме, некој сака, некој одморен, некој изморен. Иначе секој пат сме били да бидеме меѓу, така речено, елитата. Не ни е било странно и земјоделска работа. Секогаш заедно. Која е нишката глав сршта во одржувањето на бракот? А пак ти поновам дека толеранцијата, погодијата. Имахме разбирање, двајцата, и остворихме, што можеме до сега. Фамилијата ти е најбитна во живото. Децата после, од имаш снаи, синове, внуци, ако се погодат да имате они разбирање, децата ако се слажат, родителите тогај се и они сретни. До сега добро е, по сега не знам на таму. И за двајцата семејството е нишката која ги сплотува, заемно се подржуваат и си помагаат едни со други. И што е најбитно, успеал и двата сина да ги задржи тука до него. За него печалбарскиот живот не е решение за екзистенција на една фамилија. Фамилијата е најбитна. Имахме шанса, нели, децата да идат на печалба во странство. Јас не дозволих, нели. Ние се потрудиме нашите деца да бидат вработени, па и организациите дека се вработени. Нашиот живот како деца е бил тежок. Јас сум без татко останал, жената без мајка останала, так. Она со маќа, јас со очув. Тешко е без чело да го створиш, так. А да биде далеко од родител. А, ипак беме спремни да жртвуваме и последниот динар, така речено, или денар, за да има обстанок да имаме среќа во фамилијата. Так. А среќата во фамилијата е близината на породо, на децата. Так. Па после со нивното женење, секако и секој родител се очекуваме на внуци, па ако пишат Бог и паравнуци. Пораката од овие луѓе е многу јасна и гласна, а таа треба да допре до младите генерации чии ставови се диаметрално спротивставени во однос на возрастните. И затоа се соочуваме со бракови кои траат по 3 месеци, една година или само 3 години. И за жал, жртвите во тој исход се секогаш децата.